нас сите, јас сум Стефанија Ивановска, добродовте во моето ново видео на мојот YouTube канал. Како што гледате по наслов, денеска ќе снимаме 5 сладки кучиња и ако сакате уште да снимам вакви видеа со раси на кучиња, топ 10, топ 5, значи различни видеа со раси на кучиња, лайкнете го видео и пишете у коментари. Прво ќе биде Бигл. Бигл е многу сладко кученце и ако сакате да го купите, немој да му давате толку храна, затоа што тоа многу лесно се забелува. Тоа куче не спаѓа во кучињата што се тивки, значи тоа многу често лае, значи за ништо не лае, онака само ќе си лае. И они се доброљубиви, енергични, сакаат многу деца, сакаат да си играат и ако и одлично е за вас ако сакате да имате некој што ќе ви прави друштво во све, да го шетате, многу ќе ви биде интересно и ќе се дружи со вас. На второ место ќе биде Мопс. Мопс е одлично куче за почетници, на пример, вие немате досега купено куче, сакате првото куче да си го купите и Мопс е одличен избор за вас. И ако барате куче што сакате да си играте со него, и тоа е значи одличен избор за вас, тоа е пресладко куче, не му давате толку храна, може исто така лесно да се дебели и потоа многу се изморува и многу е и Мопс, за разлика од Бигл, многу повеќе е тивог, значи ич не лае и е многу мирен. А трето куче што ќе биде за денес најсладко, ќе биде Джек Русел Тариер. Джек Русел Тариер е многу енергично куче кое сака деца, сака многу интелигентно и исто така тивог е. И Джек Русел најчесто го користат во стан, така да ако живеете во стан, добар избор е за вас Джек Русел Тариер. На четврто место ќе биде златен ретривер. Златните ретривери се растат малку поголемки, но иако растат поголеми, они се чуваат во стан, не се чуваат во двор или било каде. Тие многу сакаат деца и прогласени се за најпаметните кучиња во светот и лесни се за дресирање, тивки се и многу се сладки. И на пето место се Пинч. Пинч се многу мали пресладки кучиња кои се тврдоглави и тие се чуваат исто така во стан затоа што се мали и тие многу сакаат деца, но не сакаат многу странци, така да добар избор е за вас Мини. Се сеќавате на Мини? Таа беше исто така мешавена со Пинч и беше многу сладка, ја знаете и вие. Тоа би било тоа ново видео, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ставете лайк, пишете коментар дали сакате уште вакви видеа со раси на кучиња. Значи, јас многу истражувам за расите, така да не ми е проблем да снимам уште видеа со некои раси. Така да не зборувам да ставите лайк, субскрајбнете се на канал и ние се гледаме во следното видео. Следното видео мислам дека ќе биде GTA 5, не сум сигурен, ама ќе видиме. Значи, не зборувам да ставите лайк, по трети пат кажувам, значи, бај-бај!